Рударска Каменица се подготвува за одбележување на дводецениското постоење како самостојна општина. Се најавуваат концерти на балкански и македонски ѕвезди, кои треба на 26, 27 и 28 август да бидат епицентар на случувањата во регионот. Ќе започнеме со концертот на Мирослав Илич на 26 во петок. Во сабота ќе имаме вечер на македонска естрада, каде што ќе имаме познати естрадни уметници од македонската сцена и секако на 28, како веќе што најавивме, ќе одржи концерт балканската ѕвезда Цеца. Освен концертите кои се организираат со поддршка од рудникот Саса, во рамките на одбележувањата ќе се стават во функција значајни инфраструктурни проекти. Што е дневниот центар за деца со посебни потреби, неколку улици во централното градско подрачје. Секако ќе имаме и многу социјални програми кои што ќе ги направиме за учениците и за сите граѓани на општина Македонска Каменица. Рударската населба која никна покрај рудникот Саса и административно беше врзана со општина Делчево, од 1996 година чекори како самостојна општина, нераскинливо врзана со опстојувањето на рудникот, чии подеми и падови се рефлектираат и во развојот на општината. Најинтензивен развој имаме негде од 2008, 2009 година, кога најголем дел од концесиите кои што завршува во централниот буџет веќе завршуваат во буџетот на општина Македонска Каменица и имавме можност да изградиме многу објекти, да направиме многу и за невладините организации, кои што ако пред 8 години имавме една невладина организација, сега да имаме седум, осум, кои што ги ние финансираме, да направиме многу за спортот, за социјалата, за културата. Приказната за Македонска Каменица започнува уште во 1966 година, кога започна со работа рудникот Саса, а паралелно со развојот на рудникот се градеше денешната населба за рударите и нивните семејства. Денеска Македонска Каменица израсна во мала, но урбана средина, на која можат да и позавидат и многу поголеми општини.